Наводно изгубениот мобилен телефон на Катица Јанева, обвинителството за гонење организиран криминал и корупција, го пронашле кај девојката на синот на шефицата на СЈО, која кажала дека ѝ е подарок, велат извори од истрагата за Алфа. Ваквото нејзино тврдење е спротивно на она што го кажал Лазар Јанев, дека телефонот бил загубен во Белград. Обвинителството со издадено барање до мобилните оператори за следење на имеи, меѓународен идентитет на мобилна опрема на телефонот, го пронеде телефонот кај друго лице. Пошто со наредба на судија на претходна постапка, телефонот е одземен. При тоа лицето изјави оти телефонот е добиен на подарок. Ваквиот сплет на настаните го отвора прашањето зошто било потребно толку време да се пронеде телефонот, со оглед на тоа што истиот би можел да се лоцира многу побрзо со помош на базните станици. За нелогичности во постапката на обвинителството за гонење организиран криминал, денеска реагираа од опозицијата. Се сомневаат дека свесно целиот случај се забошотува. Дали лажниот исказ на Катица Јанева, даден во истрагата во врска со телефонот, не е индиција дека и таа инволвирана, односно и против неа треба да бидат преземени посебни истражни мерки, односно ПИМ мерки. Дали Рускоска со непокренувањето постапка против Катица Јанева свесно и остави време на Катица Јанева да ги уништи доказите и пораките, што ги разменувала со штетените, рекетарите или пак функционерите на СДСМ од која добива поддршката. Дали бришењето пораки од апликација е причината поради која не е побаран и телефонот од Зоран Заев? И дали неговата комуникација со Катица Јанева, Боки 13, Кики и Фрики е главната причина поради која што Заев го смени бројот и протоколите односно начинот на комуникација? Откако беше отворен случајот рекет, обвинителката Вилма Рускоска кажа дека уште неколку бизнисмени пријавиле дека од нив биле изнадувани пари од осомничените Бојан Јовановски, алијас Боки 13, и Зоран Милевски, познат како Зоки Кичаец. Во аудио и видео материјалите кои обвинителството ги има кај себе како докази, Рускоска изјави дека на интерфон се слуша глас на еден обвинител. Токму познанството и блискоста со обвинителот, осомничените ја користеле за изнадување пари од својата жртва.